Катерина Тасева, трета година, катедра за македонски јазик и книжевност. Еј, македонци, да се соочиме со вистината. Кога бев помала, јас мислев, во цвеќе ќе ја најда Македонија. Денес состријав и гледам, таа во казан кладена, и сите ѓаволи играат околу неја. Жито ќе посееш, а кукавици ќе изратат. Судбина. Затоа решив да станам професор по македонски јазик, па макар и жртвувана по живот. Ете, ветувам, гордо ќе се борам, ветувам, чесно ќе работам и аванс нема да барам. Нејсе, се занесо со барајната кај директорката како политичар во кампања. Вечерва, гордо ќе зборувам на македонски, вечерва ќе зборувам за епидемијата што ја тресе Македонија во последната година и пол за укинување на катедрата за македонски јазик и книжевност. А тоа значи, оставајќи го народот без мајчин јазик, кирилица, корени, традиција, обичаи. Ќе сме залутени постојано прашувајќи се кои сме и каде припаѓаме. Сите вие кои ги изгласавте, не верувавте за такви креирани сценарија. Ете, не знам, неправилност при работа, нееднаквост или чист непотизам. Пратениците кои во други времиња беа симбол за криминал, денес се критичари за случувањата. Во стилот, не гледајте што продадовме, слушајте што ветуваме. Некои велат, така е пишано. За какво пишано зборувате? Заре мислите, ќе се откажеме од македонскиот јазик, ќе ги заборавиме македонските писатели? Блаже Конески со цитат, без јазик си никој ништо. Рацин, желбата за сонцето на Кутлеш да изгрее толку силно, што ќе ги заслепи непријателите. Брајката Миладиновци тъга за Југ, носталгија за својот дом. И покрај се, ќе ни наметнете да зборуваме тук јазик, татковина, устав, неморално однесување, кој народот нема да ви го заборави, ниту ќе го опрости. Драги пратеници, од срце ве молам, не го продавајте мајчиниот јазик, послушајте го народот, со месеци на улица, зборуваше на македонски јазик, пејќи ги македонските песни, заштитувајќи ги македонските револуционери. Ви посочи, не предавајте не. Драги пратеници, дали гласот на народот нема да го послушате и ќе продолжите во белосата мора? Драги елити, нема да ви успее планот. Македонскиот народ и македонскиот јазик е пирей. И покрај сите страдања, предавања, уцени, закани, не се предадени во еден момент. А утврденијата од страна на соседите за македонскиот револуционер Гоце Делчев е бугари. Кого залажувате? Револуционерот кој животот си го даде за оваа држава. Вечерва, благодарение на него, гордо го кревам македонското знаме, гордо зборувам на македонски јазик и сум горда македонка. Дали вие, како и јас, се запрашувате како одговорни, најдобри и најпосветени работници во наредните години, кој ќе ни предава по предметот македонски јазик? Интернисти? Фудбалери? Или пак пратеници? Боли до срж? Би седнале на иста маса? Би пронашле конечно решение? Или ги би го продава во плик? Светото перо на брајката Кирил и Методи создада низана азбука. Букви кои за нас значат јазик, устав и татковина.
Јазикот е постар од сите нас. Тој ќе не надживее и ќе продолжи да дише во секој збор за следните генерации. Ви посочувам, горди македонци, не предавајте се, а мајчиниот јазик, ама не за поколенијата. Ви благодарам.